Мега снимам тоа. Здраво на сите, добре дојдовте во моето ново видео и ова е третиот ден во Холандија. А вчера ви најавив дека денеска прво нешто што ќе правиме ќе биде ќе гледаме ветерници, ама денес нема гледаме ветерници, иако знае да залута некоја некаде тука по пат. Денес решивме сепак да идеме до Ротердам, што е уште едно така градче или град, не знам колкав е во Нидерландс, да го посетиме таму да видиме што има како има. Па останува утре тоа, ваќе ќе го ставаме во истиот влог, утре е тоа големата ствар што се уште мислам дека неам спомнато, така да утре е тоа, а денес идеме Ротердам. Денес различно е тоа што сега на пример кога идам вага, десно го гледате Иван, а лево гледате Кике. Што значи тоа? Тоа значи дека нашиот без раце возам. See you in Ротердам. Стигнавме ние во Ротердам. Снимката пред ова што видовте беше у ова внатре, што е огромно ко пазарче, ко трговски центар, ко свашта. И сега главната што се овие вакви? Е, сеа. Знаете на Fortnite кога на коцкана се заглави во средина на лутлик у куќата? Епа на сите тоа многу им се допадне и почнаа да практикуваат и сега ќе лепат коцки на сите згради. И тоа, тоа некако изгледа вака. О мај гад! Седнавме малце да се најадеме и во моментов се љуљаме. Седиме пред една многу битна црква во Ротердам, ама најдавме едни столчиња што сега не ги гледате овие тука столчиња вакви. Епа, ете ја гледате Кике, више се врти и вие можете ова да го правите тука на столче седнати. Врум! И вака се вртиш, се вртиш, се вртиш додека не ти се сврти скрос. Леле, не. Не, ова е многу, ова е многу. Како и секогаш, македонче, посебно што нема Макдоналдс во својата држава, се случува ова и без ова не може. Така да. Ни треба два дена за да дојдеме тука, ама тмане, дојдовме. Холандија, ден 4. Вчера го немав завршено денот, пред да легнам не ви кажав, зашо многу бевме изморени, се вративме дома и се легнавме. Денес одмаравме, сега сме во моментов околу 2 сат негде. И одмаравме са бајлево со цел за да бидеме одморени, за тоа што цело време го зборев за вечер, за најбитната ствар, а тоа е... Там-та-та-там! Концерт на Джеси Джей! Не знаете колку сме сите хајпнати и колку ова ни бе... Ова сори беше главната причина зашто сме ние тука и зашто се решивме да го правиме цел овој трип. Едве чекаме вечер да ја гледаме Джеси Джей во живо. Идолот што го следиме толку години и што е најпрекрасно битие на земјава. Така да едве чекаме вечер и сега наскоро ќе се спремаме зашто прво и... Мислам дека ќе чекаме неколку сати во ред за да фатиме убаво место таму напред некаде што е можно поблиску до неа и така да ќе се јавиме понатака кога ќе бидеме на таа редица. The time has come. Ова е иначе мојот стајлинг за денес, да не се чудите. Ова се моите свегина очари од мојот татко. И сега е 4 сат, а вратите ги отвараат дека 6:30, мислам дека ако е тоа точно. И така да ако поможно да се фатиме што е можно понапред у редица за да бидеме што е можно поблиску до. Ете да се гушкаме со Джеси Джей. Да. Вака тоа го прават real fans. Real. Real fans. Ке купат карта уште у август. Ке доеш тука 5 сати пред концерт. Ке се чучнеш тука и ке се чекаш у редица 3 сати. Точно. Лего мусала да. Хирбиар. Тука за некоја и за некој сат, за неколку сати. За 3 сати. Да, имаше доста за чекање. Ке се појави
Джеси, така да добро влеговме, сме у први редови. Yes. Yes. Amsterdam. Amsterdam. R-O-S-E. Realizations. I feel really emotional. Tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I haven't known. When tomorrow comes, I'll look up to the sky, and in the back I find this hope that I'm on fire. And then I'll sing along, sing. Sing along, sing along. Can you dare tell me that I saved your life, or that this song saved your life? You saved your life. The song was just a soundtrack that you played whilst doing so. This song's called Who You Are. Ja završi koncert, da neki me nasidi, me tuka meša, predaš meša! Ivan! Ова е ден 5 од нашето патување. Јас вчера не се јавив од концертот. Не се јавив. Имав вчера кога из... Сте појавление. Кога... Сте појавление. Вчера... Не, не гледај! Не ме барајте! Не ме барајте, број на 10! Четири! Значи, вчера последното што беше во арената кога заврши концертот. Предпоставам дека повеќето од вас што ме гледате и ме следите на Инстаграм, ако некој не ме следи да ме следи. Таму постнав многу сториња и денес се бајлјав објавив пост каде што на англиски така зборував цел свет да ме разуме. Печатаци од цел концерт, така да за не се повторувам, ќе кажам само дека беше нешто најреалното нешто и остварување на еден сон. И многу ми е вака, мило ми е шо вака, посебно со јутубов и со чуда шо се поише и поише сони што остварувам от мојот бакет лист и така далје. Тоа е главно за Джеси Джей за вчера. Денеска се упатуваме во Хагот и Кике сега снима тука. Ова е Хаг. Да, ова е Хаг, ние ќе одиме во Хаг. Групен Хаг, фемили Хаг. И за влогмас, да личи повеќе на влогмас, нешто што заборев да кажаме дека го носам денес. Ова на мене. Не се, ете го. Да, има цицка и се чувствувам амусет додека ми го права тоа. Амусет. Добро. Абюст, не амюст. Како да објасниш Холандија со 5 збора? Точаци. Канали, ветерници, архитектура, и уже нешто цвекиња, лалиња, толку, да, пет работи главни, толку. Ау, сонце. Влеговме ние во место што каде што се собрани многу работи што се минијатурни од Холандија. Например, еве оваа куќичка тука, што е толкава. И вака е цел огромен парк со минијатурни работи од оваа држава.
Dobro, vidi koliko je sve malo i koliko je sve na jedno mjesto. Oh my god. Tukaj vopće se kruži, a namo ima i patnici što čekat. Ne bi se vjerovat da ima i luge toliko. Да си каже. Нас те стемни, завршиме со предходниот дел и сега дека малце со темница, малце ни се мали можности да шо може веќе да правиме градов, дојдавме тој на палата, шо наравме на мапа и... Видја како се бори да влезе у кадар. Еве палатата. Толку, толку јаме да видиме ние од палатава. Така да... Subway. Да, ајмо, ајмо. Прв пат во Subway, food test. Не. Јаме стано, ние свашта. Се изназлупахме. Да. Ама кога сме гладни, ќе пројде. Стварно, цел ден, шо? Следното са бајле, тука ќе го одјавам вториот влог од Холандија. Така да. Фала ми шо гледавте ова видео, доколку ви се допадна, ставајте лайк. И не заборавајте да се субскрајбите на мојот канал. Ние се гледаме со следниот влог и последните 3 дена од Холандија. Бај.